Дел од нафтените деривати од ноќеска на полноќ ќе се продаваат поскапо. Цената на Евросупер 95 се зголемува за половина денар, па 1 литар 95 октански бензин ќе се продава по цена од 59,50 денари. Цената на Евросупер 98 останува непроменета, 61,50. Цената на евродизел горивото се зголемува за половина денар, па 1 литар дизел од вечерва ќе чини 51,50 денари. Судскиот совет ќе бара одговорност од судиите кои застаруваат предмети. Ние ќе вршиме анализа по однос на субјективните и објективните причини за застарувањето на предметите, а исто така и за субјективните и објективните причини зошто старите предмети не се решени. Ако постојат субјективни причини, сигурно тоа ќе повлече и одговорност на некои судии. Корона кризата ќе предизвика пад на земјоделското производство до 40 проценти, а на профитот до 60. Секторот се жали на големи загуби, слаб пласман, недоволно ресурси и кадар. Поради ова, денеска од Стопанската комора на Македонија излегоа со итни мерки за постковид развој на агросекторот. На Република Северна Македонија се потребни сериозни комбинати. Големите системи носат развој и мора да се поддржат. Сегашните политики ги уништи големите комбинати, земјоделски задруги, а истовремено ги намали субвенциите, се извинувам, за големите компании од овој сектор. Потребно е да се даваат субвенции по предаден килограм производ, предаден на регистриран откупувач и преработувач, а не по површини.